Профактура. Ова е изразен документ кој што не влегува во ниједна материјална евиденција, односно не влијае врз залихата на производите. Овој документ го даваме во случај кога не сме сигурни дали клиентот ќе ја купи порачаната стока. Во тој случај се прави овој документ кој ги има сите карактеристики како една фактура, со количина, цена и слично. Но на горниот дел е испишано името профактура. Профактурата се пополнува исто како и фактурата. Единствена разлика меѓу фактурата и профактурата е тоа што фактурата влегува во материјалната евиденција и влијае на залихата на стоките и врз пресметка на просечни цени. Додека, профактурата не влијае врз ништо и не влегува во никаква пресметка. Опциите за печатење се наоѓаат на десен клик на маусот на горниот празен дел на овој документ.